на почетокот на седницата се случи небил настан, инсцениран од страна на советничката група од ВМРО-ДПМНЕ, во која што се обидува да го втурнат Советот на општина Прилеп во некакви си надлежности, онаму каде што ние ни по закон, ни по устав, ни по некаква си друга законска определба не сме надлежни. Значи, тоа е начинот на нивното функционирање, значи, тие од наша страна беа предупредени за такво нивно лошо однесување, но сепак тие одлучија на крајот да ја напуштат седницата и најавија дека ќе ја бојкотираат работата на Советот, затоа што побараа од наша страна да бидеме вметнати онаму каде што Советот нема никаква си законска надлежност. Жалам за нивната одлука и се надевам дека во најбрз временски период тие ќе ја преиспитаат нивната одлука и ќе се вратат да работат во клупите во Советот на општина Прилеп, онаму каде што им е местото и онаму каде што, за кои што граѓаните на општина Прилеп ги изгласале и ги избрале да ги заштитуваат и да ги претставуваат нивните интереси. На денешната седница на Советот на општина Прилеп беа избрани новите управни и надзорни одбори на јавните комунални претпријатија во градот. На истата седница беа избрани претставници на локалната самоуправа во Советот на општинските средни училишта. На денешната седница беше предложен од страна на полициската станица извештај за безбедносната состојба на општина Прилеп. Со оглед на тоа дека матичната комисија за општествени дејности и правата на децата, разгледувајќи го извештајот на полициската станица, утврдела и увидела на голем број на неправилности и пропусти кои што се провлекуваат подолг временски период, до Советот на општина Прилеп предложи извештајот да не биде усвоен. Советот тоа го прифати, извештајот на полициската станица не беше усвоен на денешната седница на Советот. Покрај овие точки кои што претходно ги набројав, Советот констатираше оставка на член на Совет на општина Прилеп од коалицијата од предводена од ВМРО-ДПМНЕ и на истата седница беше верифициран мандат на нов член во Советот на општина Прилеп. Значи, на денешната седница беше донесена одлука од буџетот на општина Прилеп да се одвојат средства за хуманитарниот турнир кој што се организира традиционално секоја година по повод патрониот празник на градот Свети Никола. Така на оваа седница беа одредени средства кои што се во интерес во целокупната организација на турнирот, средства кои што беа одделени од буџетот на општина Прилеп, се со на цел турнирот да се реализира во најдобар можен ред.